Министрите и директорите, стокмени за да бидат сменети, за кратко можат да здивнат. Првично најавуваната реконструкција по уставка на владата добива нова димензија, враќање на мандат доколку Македонија не го добие посакуваниот датум за отпочнување на преговорите со Европската унија. Премиерот Заев вели дека замислата околу реконструкцијата поприлично била завршена, но во моментов најверојатно ќе биде одложена до крајот на месецов. Реконструкцијата е малку одложена, заради тоа што се јави втора опција. Ако се случи моје враќање на мандатот, тога е ше беспредметна реконструкцијата на владата. Ако останеме на реконструкцијата на владата, јас верувам дека околу половината на месецот или до крајот на јуни ќе се случи како реконструкција, заради тоа што немаме многу време за губење. Но плановите се, ако се биде во ред, идната седница веќе во делот на директорските места во државата се случат одредени промени. Така да продолжуваме со тоа што е најавено, за да може на крајот министерските или баш местата во владата да останат за самиот крај. Генералниот секретар на СДСМ Лјупчо Николовски потврди дека и покрај надворешните активности на премиерот течат преговори околу најавените смени во институциите. Вчера вечер имавме координација, консултациите на премиерот со сите останати политички субјекти прават. Заев објаснува дека има неколку опции доколку дојде до враќање на мандатот, или да има предвремени избори што не се добри за економијата, или претседателот да додели нов мандат и во таков случај мандаторот ќе одлучува кои политички сили ќе бидат во владата и кои персонални решенија.